Дали стакларница може да се чита и како критика на современиот неолиберален капитализам и општеството во кое моментално живееме. Општество во кое како да не гледаме излез од процесот на создавање се поголеми социјални разлики и суровата и деструктивна мок на капиталот. No po części tak, można to w ten sposób też odczytywać. Делумно да, може на тој начин да се чита. Tylko, że tutaj na przykład jest opowiadanie o tym, jak umiera babcia, dziadek, odchodzi jakby epoka ludzi, którzy mogli coś przekazać na przykład o wojnie, ale nie zdążyli głównemu bohaterowi przekazać, tak? Само што овде се работи за ситуации кога умира баба, дедо, заминува некој кој што можел да пренесе нешто, меѓутоа не пренел информација како на пример за војната или за нешто слично. Jest historia porodu dziecka, tak? Czyli zakochani jadą na poród. No. Има приказна за раѓање на дете, односно влюбените одат на патување. Tak, jest historia chłopaków, którzy piją piwo na koncertach rockowych i jakby ich paczka się po jakimś czasie rozpada, tak? Така, има приказна за двајца дечки кои што одат на концерт, пијат пиво. Jest jedno opowiadanie, które składa się tylko i wyłącznie z samych bujek, tak? Z samych nawalanek, no tak to nazwijmy, no, pojedynków. Има исто така расказ каде што се состои само од тепачки и немили сцени. Jest chyba jedno opowiadanie, które mi się udało w ogóle napisać, jedyne opowiadanie, które mi się udało napisać o miłości, można tak powiedzieć. O miłości się najtrudniej pisze. Има и еден расказ кој што успел да напише, односно за љубовта. За љубовта најтешко се пишува. Tak, najłatwiej się pisze o szaleństwie, o narkotykach, o alkoholizmie, tak? Најлесно се пишува за лудилото, за алкохолизмот, за дрогите, A o miłości najtrudniej. а за љубовта најтешко. No i też jest na przykład o złodziejach, o oszustach, w czym główny bohater jakby był w tych opowieściach, tak? Исто така има и расказ за кратци, за измамници. I tak jak Władimir powiedziałeś, też jest o tych takich przemianach, o wychodzeniu z biedy postkomunistycznej i wchodzeniu w kapitalizm. Też faktycznie w tych opowiadaniach to pobrzmiewa. Исто така може се забележува тоа во расказите од она промена од комунизмот према трансфер према капитализмот. Зошто сте толку фасциниран од ликовите кои што се наоѓаат на општественото дно? Tak w tej książce moi bohaterowie ja też bardzo dużo pracowałem przy pracy, jaka jest między innymi opisywana w tej książce. Исто како што и ликовите во мојата книга работев на ликовите. Czyli dużo pracy fizycznej, jakieś kopanie dołów pod kable telefoniczne, akwizycja. Значи многу физичка работа, копање кабли, при градежни активности и така натаму, исто како ликовите во расказите. Poznałem gorzki smak bezrobocia i nazwijmy to biedy, tak? Го запознав горкиот вкус на невработеноста и бедата. No i jakby zawsze też byłem przerażony sytuacją taką, jaka nas spotka pod koniec życia, czyli śmiercią. И секогаш бив исплашен од ситуацијата која што ќе не сретне при крајот на животот, односно смртта. I zawsze będę i jestem zachwycony tym, że jednak się narodziliśmy i jesteśmy i możemy oddychać, tak? И секогаш сум среќен за тоа што сме се родиле и што можеме да живееме и можеме да дишеме. No i o tym są właściwie te opowiadania. И токму за тоа се овие раскази. Се чини дека како автор сте многу заинтересиран за книжевната трансформација на јазикот кој не се плаши да излезе од стандардот. Во тој контекст сметам дека ова е можеби еден од најважните, најбогатите, најквалитетните аспекти на книгата. No tak, no akurat w Szklanej Hucie jest to język ulicy, tak? Nie wiem, czy dzisiaj bym to tak napisał, ale czasami próbowałem oddać uliczną gawędę, no w ten sposób. Токму така во стакларница тоа е уличен јазик. Денеска не би знаел дали тоа повторно би го напишал така. Problem z uliczną gawędą jest taki, że gdyby oddać 1:1, to by były tylko same wulgaryzmy bardzo często, tak? A trzeba coś powiedzieć więcej, no. Проблемот во
тој јазик во уличниот говор е тоа што доколку нешто треба да се пренесе, тоа би било премногу вулгарно, нели, а сепак треба нешто да се каже, нешто повеќе. W Szklanej Hucie akurat raczej się nie popisywałem językowo, chociaż czasami są też tutaj zdania najdłuższe, jakie napisałem w swoim życiu. Tak? Во стакларница не се обидував да се истакнам некако јазично, иако има најдолги реченици кои што сум ги напишал во животот. Предпоставам дека како писател, иако создаваш во една земја која што има огромна читателска публика, 20 пати поголема од читателската публика на Македонија или на Летонија, имаш потреба од надминување на овие граници. Се чувствуваш истовремено како полски писател, како писател од Централна Европа, како европски писател. Europejski może o tyle, że faktycznie zdarza się, że jestem tłumaczony na różne języki. No i że mieszkam w tej Polsce, tak? To może w takim znaczeniu to może jestem europejskim pisarzem. Европски до тој степен бидејќи пишувам или на полски и сум преведуван и дека едноставно живеам во Европа. Jakby wokół morza buduję swoje opowieści. Pod tym względem jestem pisarzem jakby basenu Morza Bałtyckiego, tak? И околу тоа море ја гради приказната на него, нели ја гради приказната и во таа смисла е балтички писател. Gdybym był pisarzem macedońskim, to na pewno bym pisał też o górach, tak? Кога би бил македонски писател, сигурно би пишувал за планини.